работи за еден роман кој на некој начин со својата појава 80-та година стана мегник на модерната литература кај нас како израз, но од друга страна е многу значаен пак и со проблемот кој го донесе тој роман. Знаете, романот после тоа станува доста популарен, многу популарен, станува на некој начин дури викат дека стана некаква библија за читање, нели во однос на нашиот идентитет, во однос на нашиот народ. Романот обработува едно многу турбулентно време. Тоа е времето на предбалканските војни, самите балкански војни, Првата светска војна и непосредно после Првата светска војна. Време во кое на овие простори се измешаа многу војски, се измешаа многу интереси. И знаете како резултира тие војни во однос на овој простор и во однос на овој народ. Македонецот заровен од една страна од својата сиромашција, немашција, глад, болест, неукост и така натаму, а од друга страна пак од големите апетити на околните држави, некако се најде во една многу небрана ситуација и сите тие околности се прекршија, нели, врз обичниот човек. Точно тоа време, таа турбулентност можеби беше повод да се зафатам со оваа тема, затоа што наједноставно речено, денешните околности во кои живееме многу потсетуваат, за жал, на тие околности пред повеќе од 100 години. Се уште ние треба да го докажуваме својот идентитет, се уште ние треба да ја докажуваме својата државност. За жал, тоа се случува повеќе од 100 години. Тоа беше вака наједноставен повод да се зафатам со овој проблем. Не знам дали ќе обстоиме вака или ќе мораме да обстојуваме на друг начин, на друго ниво, во театар, на сцена, во литература, во песни и така натаму. Или воопшто во уметноста. Тоа е основната причина, значи. А да не ја кажам ситуацијата во другите театри, дека за монодрама и дуодрама ги добива средствата колку што ние добиваме за една ваква представа. Да не кажувам за клетници или за други. Значи дрскоста наша е и стварно дека правиме ансамбл представи, кај нас ретко има она што ги прават тие камерни по двајца, по тројца представи. Меѓутоа ете ни овој пат немавме буџет, значи ги немавме тие финансиски можности, меѓутоа правиме напори. Како да ви кажам, си ги пуштаме едноставно нозете колку што не ни е долга чергата. Иако народот рекол дека треба да си ги пуштиш колку што ти е долга, меѓутоа ние сакаме тој предизвик да го имаме. Мислам на ние, мислам на сите, и раководството и ансамблот. И издржуваме и обстојуваме, мислам, на такој начин. Мислам дека е само тој е правиот пат за да се стигне до некаков успех. Ако се повидиш полна дека толку имам ни даде толку, па само тоа ќе го направам. Иначе во оваа ситуација со една ваква финансиска конструкција, мислам не само за ова, и секогаш на нас ние сме биле третирани финансиски многу послабо нашите представи во поглед на некои други представи што ги прават во други театри. Меѓутоа во тој случај ние требаше да правиме овде дуодрама. Да направиме Јони Велика и чао, не треба 40 костими, не треба 28 учесници, ќе ја поминиме. Меѓутоа, те велам дека ние од секој проект во проект, меѓутоа, благодарение на нашата публика, посетеноста, морам да на некој начин да бидеме задоволни, иако градот не е од типот на Скопје Битола. Посетеност успеваме, некои трошоци кои што се завлезиме или финансиски да ги покриваме и преку тој сегмент и да се надобиваме. Нормално и нашите соработници, еве јавно кажувам, не ги добиваат тие хонорари кои што ги добиваат во другите театри.
да речеме за една ваква улога, сигурно некој било каде во било кој театар, сигурно дупло ќе добиеше хонорар ликот кој што го толкува, да речеме, еден од двете главни улоги. Само под овие услови може да се твори како што треба, искрено, затоа што сите сме овде дојдени за да го направиме проектот, а не за да заработиме како што Столе вика од ситуација. И тоа е добро само за уметноста. А ако нема уметност, тогаш џабе ни се изгради, театри и така натаму. Апропо тој муавет. Се разбира дека се е точно ова што го кажа и го поздравувам неговиот потегот на институцијата секогаш да се прават вакви работи, затоа што тоа е уствари пиреот кој што ни недостасува. Секој народ мисли дека е пиреј за себе. Ние сме себични за нас и мислиме дека ние сме пиреј. Сите го мислат тоа. Мислам да не се лажеме. Секој народ, буквално, секоја нација мисли дека е пиреј само за себе затоа што обстанал. И во однос на тоа многу ми е драго што правиме представа која што се занимава со човечките односи, човечките судбини. Човечката судбина, односно на крајот што Бубе го кажа, да видиме кратки, љубовта. Ако нешто единствено неискоренето во човештвото, во светов, на земјава е само љубовта. Сето другото се искоренува, се видоизменува и не. Она што останува, дали на овој или на оној свет, е само љубовта. И само тогаш вреди да се живее. Така што љубовта кон нашава уметност, кон нашава работа не држи да го направиме ова под такви и такви услови. Љубовта на Љони Велика ги држи за пример на недните генерации да издржат и да бидат некакво си племе. Романот се чита во еден здив, се надевам дека представата ќе се гледа во еден здив затоа што е наша. Тоа што го каже и режисерот зборовите, што ги напишал Петре, како да се наши, во ниеден момент не се почувствувавме нелагодно во ниеден дел од репликите, во ниедна од сцените. Толку се излегуваше природно на сцена и одма си сигурен дека тука нема грешка. Се надевам дека представата ќе има долг век, што е тоа најголема желба за нас актерите. Во романот има реченица, вели војводо, што правиме со Македонија. Македонија е долга и широка и за Македонија одговор сега нема. Ова актуелност да се пишува во 80-тите години било и дрскост и голема храброст во тоа време во кое што живееме во една друга држава. Меѓутоа, тој проблем е вечен, Петре одлично го опишал во својот роман и како што рече режисерот, стана Библија за македонскиот народ, за нерешените прашања. Меѓутоа, внатре, да не го заборавиме обичниот човек. Животот на обичниот човек. Сите тие војски, сите тие тркала кои газеле по оваа земја, која е парчеле, што станува со обичниот човек? Каде е? Тој е тука, обстанува со представата преку љубовта, преку надежта, останува и понатаму. Пред малку колегата Степануевски спомна љубов. Ох, љубов голема театар. Ако не беше таа љубов кон театарот, денеска немаше овде да видиме, што би рекол Трајче, што цитираше, племето наше е пиреј. 53 години сме со него на сцената. Ако немало љубов, немаше да не биди.